Ајде да зборуваме за штетните наративи. Колкумина од вас знаат што се злонамерни информации? Веројатно не многу, а и често се мешаат со дезинформации и погрешни информации. За разлика од дезинформациите и мисинформациите кои се погрешни информации, злонамерните информации се вистинити. Тогаш, зошто овие информации се толку опасни? Проблемот е во намерата. Овие информации се споделуваат злонамерно и целта е на оној што ги споделува и ги шири да предизвика штета, да го наруши угледот на некоја личност, организација или држава, или да потикне одредени негативни дејствија. Гледате, затоа злонамерните информации се толку штетни. Има многу начини како се користат злонамерните информации. Може некаков вистинит настан да се преувеличи за јавноста да се доведе во заблуда и да предизвика штета. Може да се промени контекстот, а целта е секогаш иста, да му се нанесе штета на другиот или на противникот. Но ако овие информации се вистинити, тогаш како да го препознаеме штетниот наратив? Например, се случува кога за некој политичар се објавуваат приватни пораки, приватни мејлови, приватни фотографии или компрометирачки снимки, а целта е да се нанесе штета по неговиот углед и репутација. Моментот за удар се одбира многу внимателно, кога може да се нанесе најголема политичка штета. Важно е дека овие информации не се од јавен интерес и се споделуваат со малициозна намера. Например, еден политичар за неговиот опонент објавува дека неговиот син е зависник од дрога или сексуалната ориентација ја поврзува со неговата способност да извршува функцијата или објавува компрометирачки фотографии. Можностите се неограничени. Затоа клучната улога ја имаат медиумите, кои треба многу да внимаваат. Злонамерните информации можат сериозно да влијат врз демократските процеси и изборите, удираат врз довербата во институциите и во системот. Медиумите не смеат да бидат нем пренесуваш на политичките и на партиските тврдења и обвинувања, зашто така само ја хранат јавноста со штетни наративи, а на граѓаните веќе и онака им е прекуглава. До следното издание, прочитајте го истражувањето Штетна.